почитувани граѓани, почитувани медиуми. 4 милиони евра дневно наредните месеци се на располагање кон сите граѓани со деветиот пакет антикризни мерки вреден 622 милиони евра, кој опфаќа и конкретни мерки во делот на енергетиката и поддршка на граѓаните за помали сметки за струја. Затоа што СДСМ се граѓаните и буџетот е од граѓаните за граѓаните. Овие мерки значат силна поддршка за граѓаните и фирмите, особено се добредојдени во услови на продолжени ефекти од енергетската криза. 90% ја субвенционираме цената на струјата за 600.000 домакинства, а субвенционирани сметки добиваат и 63.000 мали потрошувачи. Го штитиме стандардот и обезбедуваме предвидливост за малите потрошувачи што се на регулиран пазар, затоа што тоа се семејни фирми кои се витална алка во економијата на нашата држава. СДСМ обезбеди и финансиска поддршка за домакинствата со ниски приходи, за субвенционирање на сметките за електрична енергија на најранливите граѓани. Со оваа мерка, 1200 денари месечно, во следните месеци добиваат домакинства со ниски приходи, корисници на помош, социјална пензија. Дополнително, околу 5000 ранливи семејства, потрошувачи на струја, добиваат директна финансиска поддршка за покривање на дел од потрошената енергија. За потикнување на енергетска ефикасност и обновливи извори на енергија, обезбедена е поддршка од 1,1 милиони евра за инвестиции во фотонапонски панели, соларни системи и инсталација на ПВЦ прозори. За малите и средните предпријатија обезбедуваме поволно кредитирање преку зелена обврзница за инвестиции во проекти за енергетска ефикасност и обновливи извори на енергија. Со СДСМ секој добива повеќе. Реални мерки и таргетирана помош кон раливите семејства, ја потикнуваме енергетската ефикасност и ја зголемуваме поддршката на компаниите за зелена енергија. Ние во СДСМ сме горди на тоа. Немаме инвестиции во рајски градини, ниту пак реклами за државните енергетски компании. За нас единствен капитален влог кон кој ги димензионираме мерките е граѓаните да имаат ниски сметки и да обезбедиме зголемено производство на струја. Сите овие мерки и политики се надополнуваат на успешните енергетски политики. Со инвестиции во енергетиката, новите проекти, го зголемуваме домашното производство на енергија за помалку од една година со над 150% раст на инсталираниот капацитет. Овој инвестициски циклус дава резултати. Зголемена енергетска независност и за една третина намален увоз. Тоа е грижа за сите и ова е вистински патриотизам на дело. Ви благодарам.